Над 2500 дивоградби во Штип во опасност да бидат срушени. Нив во опасност од рушење ги доведоа оние кои ги изградиле, зашто и по 5 години од почетокот на процесот на легализацијата не ги доставиле комплетните документи. Главно се работи за недоставен геодетски елаборат. Оние кои дивоградба пријавиле заклучно со 2011 година, имаа 5 години рок, односно до 31 декември 2016 година, да ги комплетираат документите, односно да достават елаборати. Статистички може да се види колку од нив доставиле елаборати од 2012 до 2014 година, но во секој случај збирно со комплетираните од 2014 до 2016 произлегува дека обврската не ја завршиле над 2500 граѓани. Откако работата со елаборатите тргна тешко, државата одлучи рокот кој првично беше до мај 2014 година да го продолжи до декември 2016 година. Од мај 2014 до 30 декември 2016 година се комплетирани околу 1734 документи за легализација. Во прашање најчесто беа елаборати, што значи дека 1734 граѓани ја комплетирале документацијата и го запазиле рокот до крајот на минатата година. Заклучно со септември 2011 година, во Штип беа пријавени околу 10.200 дивоизградени објекти, а во вториот рок уште дополнителни 1000. Досега се решени близу 5000 предмети, близу 2000 се во процедура, но за 2500 сѐ е веќе готово и тие и понатаму остануваат со статус дивоградби, што значи за нив веќе важи Законот за градба, според кој сѐ што не е легално треба да се руши.